Компанијата Кумев Brothers Production е прв официјален авторизиран тренинг центар во Македонија од страна на Autodesk Америка. Софтверите со кои што се правени најголемите светски филмски хитови, Harry Potter, Sin City, Matrix, па и така натаму. Исто така, софтверите кои се користат во полето на визуализација на архитектонските зданија се произведени од страна на Autodesk. Autodesk е лидер за тие софтвери. Тука би ги издвоил секако 3D Max, 3D Studio Max, Maya и Sofimage. Јас сум Душан Остојч, се заинтересирав за учење 3D Max, бидејќи гледав доста анимирани цртани филмови, кои што се изработувани во 3D и сакав да научам како се прават или бар дел од нив. Значи, да бидам дел од тој свет. Задоволен сум. Да, научив доста, иако за доста кратко време, но има доста квалитетни професори кои што доста добро ги држеа предавањава, отворени на било кое прашање. До сега ги добив сите одговори што ми беа потребни. Би продолжил дефинитивно. Ќе си доаѓам и на курсевите понатака. Процесот на евалуација и добивање на лиценцата од страна на Autodesk траеше 2 години. Исполнивме еден куп, да кажам, услови за да можеме да ја добиеме таа лиценца. Од опрема, од знаење, од искуство во предавање, во обука, спремање на материјали. Нашата компанија е прва компанија која има спремено туторијали на македонски јазик во оваа проблематика. Здраво, јас сум Андреј Марко, имам 14 години и доаѓам од Скопје. Значи, шахот го направивме во 3D Max. Прво почнавме со коцка, после отидовме во Modify, Extrude, направивме, значи, како табла, потоа една по една со слика, фигурите со латхе, прво со линија, потоа со латхе, па потоа ги дуплициравме. Курс сум супер задоволен, одлично, научив многу работи и солидно го користам. Во моментов се изучува основниот курс за програма 3D Studio Max. Покрај тоа се развиваат програми кои за скоро време ќе почнат да се предават и реализираат за 3D Maya, за Mudbox, за 3D Max Design. Си имаме сопствена лабораторија во која што се одвиваат предавањата и најважно од се, дипломите што ќе ги добијат интересентите и курсистите кои доаѓаат кај нас на курс се светски признаени. Јас сум Јован Здравевски и доаѓам од Битола. 2 месеци веќе доаѓаме за курсот и доста интересно. Ме интересираше 3D Max воопшто како програма, цела 3D индустрија, анимацијата, цртаните ме интересира како се работат. Би сакал во иднина да работам и ќе се потрудам тоа да го остварам, да работам 3D реклами, 3D проекти, ако можам да се пикнам и во анимација некоја на филмска индустрија, некоја, се разбира, преку интернет. Па да, исполна повеќето од моите очекувања, сѐ уште има нејасни работи, но сепак тоа е, напредни курсови се тие и ќе се научат со тек на работа и со тек на време. Па учевме моделирање, текстурирање, осветлување, светла, камери, кажав веќе, анимација. Да, јас лично изработив, неколку проекти имам изработено. А допрво сега уште го работам, Мустанг работам кола, на ќе биде, значи, сакам да излезе топ кола. Значи, основниот курс за 3D Max трае некаде 2 месеци. Два пати неделно по 3 сати се предавањата. Се почнува од нула, од инсталирање на програмот, од објаснување на кој хардвер е потребен за реализација и изучување на 3D софтверот 3D Studio Max. Самиот курс, значи, содржи од старт, се запознава курсистот со user interface. Потоа се оди на координатниот систем во 3D Studio Max, моделирање. Тука е опфатено 3D моделирање, 2D моделирање, полигонско моделирање, NURBS. Понатака се продолжува со текстурирање, мапирање, материјали, lighting, светла, значи, се оди со запознавање на сите типови камери, рендеринг, particle систем е опфатен, сите модификатори се објаснуваат, полигоните, вертексите и сѐ она што е потребно еден интересент по посетување на овој курс да изгради едно цврсто и солидно портфолио. Здраво, јас сум Александар Спасевски, доаѓам од Битола. За 3D анимациите ме заинтересира, ми беше драго што прв пат во Македонија имаше од овој тип на курс за 3D моделирање, 3D ефекти. Од самиот курс сум презадоволен, пошто има добар тим, добро кажува, добро предаваја, добри вежби. После курсов планирам да се занимавам со 3D маркетинг. Јас сум Марко Крстевски од Куманово. Јас на курсот научив текстурирање, моделирање, рендерирање, значи, како да го користам 3D Max-от. Секако дека ќе може самиот интересент да се награди посетувајќи ги напредните курсеви или курсевите за V-Ray рендерот, кои се во фаза на оформување и во фаза на спремање за предавање. Курсистот изучува еден занает. За тој занает добива диплома која е светски признаена, бидејќи дипломата стига од Autodesk Америка. Со таа диплома и со добро изградено портфолио, лесно посетителот може да најде работа, не само да оди во странство, него може и оддома преку интернет. Значи, ги има истите услови како секој оној добар аниматор кој работи на запад. Има компјутер, има интернет, има знаење. Значи, најдобрите курсисти, најдобрите посетители ќе имаат можност да одат на пракса и, ако се добри, да ги задржат таму, секако за плата, да работат и да се оформуваат како добри артисти во полето на 3D-то. Јас сум Саша Димитриевиќ од Скопје. Мотивот? Мотивот е интересот за компјутери, работење во Movie Maker и слични програми. И решив да се надградам едноставно. Амбицијата? Ќе видиме што ќе покаже времето. Можеби еден ден и профи. Ох, тешко да се издвои нешто. Мислам, целиот курс беше импресивен. Со крајната вежба што правевме, верувам дека во моментов најпредизвикувачки ми е моделирањето. Али сигурно нема да застанам тука, би сакал да научам и добро текстурирање. Да, една голема причина, затоа што признато светот, едноставно твоето име веќе, ако достигнеш некое потребно професионално ниво, е познато секаде. Задоволен и презадоволен. Само ќе кажам, значи, за толку краток период, толку многу информации да можеби уште едно 5-6 часа би биле пожелни. Никола не го сфаќа ова како критика, сфаќа го како потребштина на луѓето што ти доаѓаат на курсот. Ова лето планираме летни курсеви и реализација на летни курсеви во Охрид, два месеци, во месец јули и месец август. Здраво, јас сум Драган Михајловиќ и доаѓам од Скопје. Па, за курсов слушнав преку една од приватните телевизии. Претходно ми се мота исто некои идеи околу тоа, така да ми се поклопија идеите со можноста и бирав убава прилика. Комплетно сум задоволен, значи, од начинот на кој што е тренингот, односно курсов, замислен и од опремата што е дадена тука. Исто така и од квалитетот на наставата што ми беше одржана, така да, супер. Од целиот курс, значи, како се состои од повеќе сегменти, од моделирање, текстурирање, светла, камера, Најголем впечаток и најголем интерес ми се појави во врска со светлата и со камерата. Денеска сите знаеме дека сите овие курси може да се искористат и да се направат и онлајн. И самиот Autodesk, ако се логираш, може да ги направиш. Но предизвикот беше работа со живи луѓе тука и се разбира и дипломата. Значи, едно е ако научиш дома сам, значи, нормално, сега ќе дојде и надградбата, али со самото тоа што сте и авторизиран центар за тренинг обука, ми даде поголем стимул, така да тоа беше исто причина за да се пријавам на курсот. Крајната цел не ја гледам, но патот го гледам. Јас исто самиот со брат ми имаме фирма за дизајн, веб дизајн и графички дизајн, така да ова ќе биде само како надополнување, плюс еден вид услуга. И мислам дека има перспектива и иднина во занаетов и ќе оставам на времето да каже во кој дел ќе се профилира повеќе. Нашата страница е www.edukaciyanimacija.com. Таму ги имате сите потребни информации кои ви се потребни за да се запишете на овие курсеви. Исто така и официјално сме ставени на страницата на Autodesk Америка како официјален тренинг центар за Македонија од страна на Autodesk Америка.